значи, станав навистина една личност која што ги презентира нашиве национални богатства на едно повисоко ниво. И тогаш што имаше? Луѓето доаѓаат, групи, школи, од факултети доаѓаат да испитуваат, да снимаат некои ретки предмети и имав двајца студенти дипломираа на музеот. Една особа женска магистрираше во Виена на музеот, а еден и докторираше на делови од предмети користеше во музеот у УКИМ. Значи, навистина ја бев изненаден. Потоа ја овие предмети, за да им продолжам векот на живеење, издадов и 12 книги, чиј автор сум.